За само еден месец производителите на ориз од Кочанско трет пат протестираа, иако во видно помал број, се собраа во Облешево за јавно да го искажат своето незадоволство од незаинтересираноста на одговорните во Министерството за земјоделство да се направи интервентен откуп на ориз за државните стокови резерви. Рекоа дека на протестот дошле представници од сите населени места во регионот во кои се произведува оризот, а масовноста изостанала поради зафатеноста на повеќето земјоделци со подготовка на површините за престојната сеидба. Се пожалија дека откупните цени на место да бележат пораст продолжуваат да опаѓаат на штета на целиот оризопроизводен регион, а врз што влијание имало и однесувањето на некои од откупувачите и преработувачите. Во кабинетот на министерот, кога бевме пред неполни 20 на дена, тој кажа дека 14 денари е трошокот на произведено кило арпа. А во моментот да нагласам како што нагласив Ливидија Агро од Кочани, го зима по 12,5 денари. Значи, има надолна линија, а не нагорна линија на арпата. Да нагласам уште, таа турска фирма во моментот за општина Кочани, од почнувањето на сеидбата на оризот од 70-те години, стана погребно оделение, оператор погребен за оризопроизводителите. Погребен оператор. Во спротивно тоа, има сознание дека вчера се увезени 300 тона бел ориз во нашата општина. Борисов додаде дека протестите на оризопроизводителите нема да престанат и најверојатно ќе се радикализираат откако ќе се намалат нивните активности околу сеидбата. Иако веќе привршува подготовката на нивите за новата сезона, тие се во дилема дали пролетва воопшто да ги засеат. Нашето активирање ќе биде малку по-радикално до сега, малку да се изнесат работите по шпица на водата, ние ќе се ангажираме малку по селата и ќе го правиме грчкио штрајк, поштено, грчкио штрајк ќе го правиме, па нека мислат они дали турскио ориз е увезен, дали италијанскио, дали било кој, нека замислат оја од владата и понатаму. Земјоделците се они умрени веќе, нема што да прават, тоа е завршено за ни работата. Што му оде со една туба од 3 кила нафта става у трактор оди на Оранје, што ќе правиме овој повеќе? Па може, банани и краставици на оваа нација тука. Мислам дека бананите ќе успеат и краставиците. Краставици семе од грлци ќе донесат, по-големи ќе излават и само краставици. Протестот на земјоделците во Облешево траеше кратко и помина во мирна атмосфера. Тие рекоа дека засега не сакаат да го блокираат сообраќајот на магистралниот пат Кочани Штип, како што направија при првиот протест. Сепак, за следните слични собири што ги најавија, не гарантираат дека ќе поминат мирно, доколку состојбата со откупот и цените не се подобри.